Сушата ја одложи, но дождот ја пречека есенската сејдба. Конечно, земјоделските површини ја добија точната влажност за да може во нив да никне посеаното зрно пченица. Оние земјоделци кои што се уште не засадиле житни култури треба да ја зголемат количината семенски материјал, велат експертите. Иако не се наоѓам во тој оптимален период на сејењето на семенската пченица, на житните култури, сепак се уште има време да се изврши сејењето на житните култури, или, еве, како што спомнате, пченицата. Сведоци сме дека ова не е прв пат покасно да се сее пченицата, поради доцењето пред се на дождот, кој што врши навлажување на почвата, и другите години се случувало да има сејањето на пченицата, дури и во месец декември. Но при тоа ќе напоменам следново. Први основи што треба земјоделскиот производител да знае дека има покачување за 5 килограми од оптималната доза на сејањето на пченицата. Исто така, за поголема ефикасност и побогат рот, земјоделците треба да користат заштита и хранливи материи кои ќе му помогнат на зрното успешно да зрее. А тоа е да се третира со специјалните ѓубрива кои што во својот состав имат ауксин. Зошто? Тоа е хормон на раст и развој кој што сега во оваа фаза ќе помогне најголем процент да има поникнувањето на пченицата, а понатаму и самиот раст и развој. Зошто велам? Во зрното има точно ауксин, но знаеме дека со ауксинот во првите неколку денови е најголем по концентрација. Понатаму доаѓа до паѓањето на концентрацијата, а во колку се третират со овие специјални ѓубрива богати со ауксин, ова концентрација се задржува подолг временски период, значи поникнувањето ќе е на поголем процент на посејаната семенска пченица. Производството во 2016 година достигнало 637.702 тони. Македонија е нето увозник на пченица како резултат на поголемата побарувачка во однос на производството, како и на потребата од увоз на поквалитетно пченично зрно. Лошиот квалитет и ниските приноси по хектар се причина на слаба конкурентност на домашниот пазар, каде во услови на задоволување на побарувачката на пазарот се врши увоз на пченица. Увоз се бележи и кај другите житни култури, кои пред се се користат како добиточна храна, пченка, јачмен и овес, но најзначајна е ставката на увоз на пченица, велат од ресорното министерство.